Во крводарителска акција организирана од страна на Општина Битола и Општинската организација на Црвениот крст, денеска голем број спортисти од различни спортови даруваа крв. Ова е петта крводарителска акција по ред, а истите се организираат два пати годишно. Без оглед која е причината кој што денес имаме толкав број на крводарители, јас сакам да им се заблагодарам на сите кои што дојдеа. Бројот на спортистите од акција во акција е се поголем, од сите спортови. Овој пат ги вклучивме и Советот на млади, заедно со младите, како и дел од новинарите, кои што бројот е се поголем и се надевам дека следната крводарителска акција ќе биде спортистите заедно со новинарите. Крводарителите кои најчесто се дел од овие хумани акции имаат можност да користат и бројни бенефиции. Знаете, со секое десето дарување дека вие можете да ги користите надоместоците на средствата за партиципација на здравственото лекување, а исто така со секој примерок кој што крводарителите го даваат, оди на понатамошно испитување и може да се искаже нивната превентивна улога во предвремено дијагностицирање на некој дисбаланс во организмот и навремено известување на крводарителот. Спортистите, Советот на млади и новинарите, покрај тоа што на овој начин ја покажаа својата хуманост, ја искористија приликата да апелираат до сите граѓани да се приклучат во ваквите акции. Ракометниот клуб Пелистер, без разлика дали станува збор за неговиот стручен дел или за играчите, значи редовно даваат крв. По претпоставка дека тие се сите спортисти, значи живеат здрав живот, 10 минути од нивното време нема да биде многу и никогаш не е многу за да одделат и за да дадат крв. Оваа акција е од голема важност затоа што со дарувањето на оваа скапоцена течност некому можеме да спасиме живот. Советот на млади на Општина Битола и во иднина ќе ги поддржува овие акции и ќе иницира поголема вклученост на младите во вакви акции. Ја поддржавам оваа крводарителна акција, бидејќи сите ние знаеме колку е значајно да ја даруваме нашата крв, дека нашата крв некому значи живот. И мислам дека треба да продолжи понатаму оваа крводарителна акција заедно со кошаркарскиот, ракометарскиот и фудбалерскиот клуб. Во име на спортските новинари, јас се приклучив како крводарител за оваа акција која поддржуваат пред се спортистите, потоа и другите кои се тука денес со нас. Се надевам дека ова ќе биде мотив нашето крводарување, покрај тоа што ќе спасиме некој живот, се надевам, ќе биде мотив и овие помладите кои доста не давале крв да се приклучат, да ја даруваат својата крв, бидејќи ништо не е страшно. Оваа традиционална крводарителска акција продолжува и понатаму, а како што потенцираат организаторите, од година во година акцијата се повеќе добива на масовност.